И здраво живо човеци, добре дојдовте у нашиот нов подкаст. Се надевам дека минатиот ви беше интересен и сакам да ги поканам сите што сакат да ни помогнат на нашиот канал да стиснат subscribe, лайк на видеото и се разбира да донират за нашиот канал да тргне на нагоре што се вика и виот зидо тука што е празен да го напълниме со спонзори. Фала ви однапред. Денеска имаме интересен гостин. Мислам дека ќе начнеме интересна тема што секој еден од нас го интересира и сака да дознае нешто повише. Денеска со нас е Димитар. Здраво, брате. Здраво, брате. Фала ти што ја прифати поканата да прегориш у нашата ново формирана емисија подкаст Тиквешки Моабет. Сакаш да кажеш повели? Па да ви заблагодарам за поканата и секој друго вако ни давате шанса и да кажеме нашата страна од нашето гледиште спрема на народот да не разберат. Така е, така е. Пак ќе кажам фала ти уште еднаш што прифати и мислам дека ќе кажеме интересни работи денеска кај што има доста интересен материјал, така да. Секој од нас е на некој начин пациент, секој иде во аптека и секој го интересира се. Сега работата е што уште не сме лајв, ако ќе дое ред да бидеме лајв, ќе има и прашање директно кај што ќе има одговори, ќе пазиме што како сега имаме. Потреба се внимава, да. Пред се да почнеме нака формално, чисто сакам да те прашам како си. Подобар, денеска супер. Кај секој тековен ден соборски си ги исполнуваме со пациенти, со нормално, веќе ни иде нормален. Така. Да. Ајде да почнеме прво со официјалните прашања, па вака да видиме сега што ќе ни кажеш ти како почна цела работа, како почна љубовта кон фармацијата кај тебе. У кој период од животот се роди идејата да ја ќе видам ја кога пораснав? Не ни помислив на такво дека некој ден ќе стана фармацевт, беме со други со други идеи имаме нешто, ама на крајот имав љубов спрема природните науки. Према хемијата, физиката, биологијата и на крајот се решив да одам на фармација. Па знаеш како дете како лично одија тие предмети повеќе и се решив да студирам фармација. Јасно. Мене ми беше чисто прашањето како мал, нели сите кај мали сме си играеле со некои работи. Си собирал ли кутијки нака од апчиња, да правиш аптека дома, ме разбираш? Не, такви работи. Па ја мора да поздравам сестра ми, она беше аптекарка цело време, а сега не, ама нема врска. Како и да е, нели, обично сите уште од мали гледаме што и у кој правец се движиме. Некој пат животот знае да не однесе на сосем друга страна, никој пат нема да претпостави. Така, нели, како деца сите сакаме по спортот, беме сите фудбалери, кошаркари, кои како. Така, тоа сакам да те прашам дали у тие период си спортувал. Да, бев доста активен кошаркар на време до 18 години. Играв втора лига тука во Гимназијалец со професорот Димитар Пецов, да го поздравам. Го поздравувам. Ни посвети многу внимание и време професорот и сме многу заблагодарни од се срце за неговата посветеност што има. Така е. И што го посвети тоа време за цела генерација. Јасно. Вака сега. Ајде да почнеме со тие такви некои интересни прашања. Пример сега, доаѓа некој аптека. Добре. И сега сакам да почнеме интересната страна, да не биеме многу формални, затоа и вакви. Поред. И доаѓа некој сега и бара некој лек што не постоje или нешто слушно, ама не дочул. И да има анекдоти. Има такви доста чести примери, почвират нешто сега по социјалните мрежи, се рекламира. Сега кај нас доста од тие лекови или додатци го иска не се регистрирани и во крајен случај не се достапни за пациент. Така да тука не можеме ништо да му помогнеме, единствена работа ни останува е да му понудиме да видиме што е составот на лекот што го бара, па да му најме соодветна замена. Да, убаво ми го одговори професионално прашањето. Да. Има анекдоти неколку што се вртат, јас што ги знам, кај што другар го праќат у аптека да купи некој назив на таблети, кај што се со вулгарна содржина, ме разбираш, дали тоа си има случај на тебе? Не има. Народот сигурно знае за што се работи. Има случаи кај што лекот ако е точниот назив, малце му е некоја буква испуштена или дадена и тука малце да рекламираме сега лековите, да не смееме да кажуваме законски не
Така да има некој случај кај се испуша некоја буква или додадена, ама на крајот кога ќе прашаме зашто го користи, како и више знаеме за кој лек станува збор. Јасно, Тоа е има тоа. ситуација преска баш бев Да. во аптека и не ни го докажуваш, одма ти го дава тук. Спремни сте, нема моавет. Да, па, за жал, кај се претоварот на лекови е доста мал, за разлика од другите земји е доста поголем. Така да тука ни е предност тоа. Така. Па добро, Да. сега да не рекламираме, ама ако тие нешто одма знаеме што треба се напиеме, Да. сите сме стручњаци тука. А у најмала рака Случај, таа ни помага и нас на фармацевтите, и самата едукација, самиот човек само да се едуцира, ни е доста од голема полза веќе. Запознате со материјалот, ни помага доста у самиот третман на пациентот. има ли луѓе на пример што доаѓаат и се интересираат премногу на пример сега? Да, има. Отива како контраефекти, Па мислам да, пример. веќе треба со секој изминат период и години доста се става акцент на тие интеракции на лекови, кој лек со кој како треба се зима, кога се зима, кои се нескајните ефекти, што се јавува, како да се спречат и така. Така. Сакам да те прашам, има ли лекови што се продаваат многу, а нема потреба на пример да се користат премногу? Да, антибиотиците. Антибиотиците Сакам можда нешто нагласам, на таа тема да начнеме вака да ми кажеш поише. Па тоа е веќе антибиотици кај може да се каже да ги злоупотребуваат од страна што веќе знаат дека треба за да се припише антибиотик и да се земе антибиотик треба да има присутна бактерија во организмот. Така. Кај нас со текот на времето и во минатото останала такви некои навики, луѓе што сами си идат, сами си барат, а веќе законот не ни дозволува така слободно да ги даваме антибиотиците. Така. Сакам да му објасниме на публиката, поубаво да не разбере, што случува кога пиеме антибиотик? Да му објасниме на некој обичен начин. Значи се нарушува цела цревна флора. Така. И тоа имаше една студија направено скоро посебно ки деца што се дават уште кане се дават антибиотици уште ки новороденче па се до се дава константно антибиотици, има студија кај што е наведено и докажано дека 50% од децата кои што консумираат антибиотик се со наднормална телесна тежина. На резултат на таа флора што се нарушува во гастроинтестиналниот тракт, доаѓа до доста нарушување во метаболизмот и до толожење на повеќе масти и до тоа до згрумување на телесна тежина. Така. Што ми беше мене прашањето? Зошто на пример у европските земји и западниот свет сите знаеме дека антибиотикот е последна опција, а кај нас нешто ме заболе грлот 100 на лап, разбираш? Да, се ставаме уред, че дојде и кај нас ето, треба време малце повеќе. Па еве почнаа со Safe City сега, па вамо намо сега и апчињата што не управат, ајде. Не, се преминува сето тоа, ама треба доста едукација на пациентите и треба и медиумски, можеби треба да се покрие повеќе по и телевизија, вака и по подкасти за да се развие свесност на луѓето дека антибиотик не треба да се зима при први пројави на симптоми на стинка и грип и Јас по моје лично искуство сега да не мора малку на контра да ти одам за да биде интересно дебатата, нели? Многу пати сум имал ситуација кај што ме боле грлото, пример ме боле и го прескокнувам редовниот третман и одам директно на антибиотик, затоа што знам за 3 дена дека ќе оздравам. Ако не пијам антибиотик, знам дека се мачам 10 дена. И питање е после. Да звучиме како да рече, кажем, една читанка кај што има воспаление на грло, не се пишува третман со антибиотици, туку се користат кортикостероиди инхалации. Ама тоа пак треба да се консултирате со вашиот мантичен лекар. Јасно. А на своја рака не. Пои што од нас на своја рака го работа тоа. Гледаме да се стави ред тоа. Ако ќе дојде пациент со први симптоми на настинка, грип или бронхит или ларингит, што е да се направат првен крвна слика, па бриз да се земе и после тек да се виде како да се продолжи терапијата. Сега актуелно прво одма крвна слика одиш директно, тоа е отинели преку крвна слика. Тоа е нормално, тоа е прв чек. А мислам дека порано не беше така. Некој време тоа е сменето, дали тогаш тие не ги измислува никој, не е ништо ново тоа, туку реот е тие и треба да се спазува тие ред. Сега ништо сакам нели одма за 24 часа да оздравиме, не од никој може и за 15 минути мислам. Така никој работи не се движат, да. Што сакам сега да те прашам? Сакам да те прашам дали пациентите што идат пример кај вас у вашите аптеки, прво многу се начитани на Google, и знаат многу повеќе од
ви што сте стручни? Тоа ве нервира ли некој пат? Не, баш ти кажеш претходно дека таа понекогаш ќе прочитат нешто не е точно, па ќе потрудиш да му објасниш дека не е баш така. Ама пак сепак таа само едукација што ја прави пациентот нас од големо значи ни ги улеснува доста начинот на терапија и третман и веќе он е запознат за лекот или за додаткот во исхрана што содржи, колку содржи, за што се зима, како се зима, ни улеснува доста во начинот на издавање на самиот додаток во исхрана или што Чисто и народот е поедуциран дека и да почнеш да му објаснуваш, знае уствари за што му правиш мојавет. Порано, например, ќе отидат и да, благодарение на социјалните мрежи, тоа ни е додека се користи нели во одредена доза каде што не се злоупотребува и да се ни од голема полза како нас, така и на пациентот. Така. Сакам да те прашам, ти веќе колку години работиш во работа? Чисто Веќе над 15 години. Така. Сега. Да. Дали има разлика од пред 15 или пред 10 години и сега? Која е разликата у работта на фармацијата? Исто е, се не. Се прават некои со фармацевска комора, што е више сме таму членови во сите фармацевти, имаме свое приватно здружение. Тоа се трудиме да имплементираме некои што веќе се ги има во другите држави, ама кај нас малку работи се движат побавно. Така. Што е тоа што треба да се смене, закажување ли е нешто или формалности некои? Па закажување. Имаме доста проблеми со фондот и со издавањето рецепти, самиот начин што како. Ама секоја година гледам дека како што реков бавно, ама се оде на подобро. Има надеж. Не сме. Види, сите имаме проблеми на некој начин, сите сме пациенти, па макар и да одиш да си купиш влажни мрамчиња од аптеката, си пациент, фала Богу, нели? Да биле само на вода, да биле вакви, да биле воа, да биле оноа. Што ми беше мојавет, сакав да те прашам, например, дали има некои накви анегдоти кај што ќе има нешто да дое некој да не знам, да биде интересно да се смееш цел ден. Пример, и да некој случки таква, пример да не можеш после да работиш од смеа, разбираш. Има, може да ви споделам една. Ајде, може слободно. Вајде да нема да се налути да се препознаат. Не, има многу, ама не се за споделување. Може и повеќе, госта вика и да се препознаат, не е проблем. Миде една работев тогаш во друга аптека, на почетокот беше ова, и вика, дај ми, вика, Ромка ми иде во аптеката, дај ми, вика, цевки за оџин. Добро. Ја викам, жено, аптека е во... Не е железар. Да не ти треба нешто друго, ја викам. Ја не искусен тогаш, не текнуваш од тоа цевки за оџин. Вика, ние у бебето што се... Во дупито, вика, што... Да. И после укапира, нели, цевки, нели, супозиторице, форма на цевка, оџин за температура оџин. Па нели на капет најстаско вика оџин. Леле, таму колешката позади, се каза, смеји, а не треба така, нели, непријатно ми пак, ама не можеш некој момент се воздржиш така да... Спротивно од тоа, има ли такви некои непријатни ситуации кај што дошло до да ти е непријатно да се осеќаш лошо, ти си пример фармацевт? Ретко и гледаме општо да не ги дискутираме и дека ги избегнуваме тие ситуации. Случаи како и да дојде, кој да е пациент да е дали лошо расположен или нешто, не му е денот едноставно. Тоа ни е, значи, гледаме што најбрзо и најбезболно да се заврши работа, да се намали и тензијата и се да биде задоволен пациентот. Така. Само на тие начин се решава. Друго, ако почнеме ние да се докажуваме таму, веќе да се идат доста непријатни моменти. Гледам тук сега, имам формулирано некое прашање. Дали вика некогаш сте одбили да продаите лек на пациент? Да. И, например, тоа е причина заради што нема рецепт, што не... Тоа што нема рецепт и другата, пошто не можем и тоа да ви споделам можем да го споделам заради после подкастот, не е за на Ни приватно си го слушате, не. Има доста, за жал, такви работи случуваат, ама едноставно не ни дава ни етиката, Сепак мора да држиме некој ниво сега, да не бидиме и ептен циркус тука. Да, јасно, тоа е тоа. Ваксија,
се зборува, мислам, имам слушнато, сум слушнал дека у аптеките си произведувате и палета на некои лекови. Дали Не, по тоа го зборувам пример некои креми и такви работи. Да, дозволено е тоа, мора да имаш регистрирано таа во аптеката, магистрална аптека се поднесува дополнителна документација, треба да има соодветен простор кај се произведуваат тие. Јас почнав бас пред за време на короната правев гел за дезинфекција и конечно тоа беше нели немаше доволно потреба количини, имаше да. И се решив тоа да управам по проблеми со царина, со алкохолит, пошто тоа е кана со алкохолот е строго регулиран, секој месец поднесувам извештај колку си имал на залиха, колку си истрошил. Строго е регулирана, дом сите имат по 2 тона ракија. Тоа ти е маве. Тоа е да, фамуза во аптека е, значи за било што да производиш се користи алкохол за производство е многу строго регулиран. Так. Секој месец давам извештај колку сме потрошиле, за што сме го потрошиле. Зборуваме за етил алкохол, тие што го... Да, етил алкохол, да, што е 96%. Так, сега сакам да те чепнам за една тема. Сите ни е болна таа, ама морам да те чачнам таму. Пример за короната. Тие период сигурно беше на почеткот паниката. Сакам да ми опишеш еден обичен ден на почеткот тоа кога почна паниката да биде. Како што тогаш не беме све што случува. Знам дека имаме еден трио направено со Кидуле, го постираме. Значи во тоа интервју каде што беа поставени прашања одговори, сето се случуваше во текот на наредните 2 години, што беше кажано кои луѓе ќе бидат засегнати, колку процент населението ќе биде засегнато, која категорија на луѓе ќе бидат засегнати. Се знаеше за таа корона. Унапред што и како меве, кога заврши секоја година веќе се излеват нови докази. Ама тоа да го оставим за друга емисија, пошто доста долга. Да, добро, тоа веќе треба ептен да биеме сериозна некоја тема. Тој период, да, беше лудница за сите нас. Тоа беше... И што продавате најногу? Туалетно. Туалетно. Дека тогаш туалетните сите од маркетот кој има најногу, тие најбогат. Да, туалетни зејтини и тие работи. Не, најмногу се продаваш, значи, кај сите беше таа една терапија, сите имуностимулатори, витамин D. Тоа веќе витамин D, знам, седнат со мајцата надвор вака да ме пече сонцето да фатам витамин D, разбираш. Беше голем хаос, здравје, за среќа помина. Да не се понови тоа. Сега ни е смешно од оваа дистанца. Ама да има многу сериозни последици кои што за прва се откриваат и мидат секој ден, пошто само сум член на едно Royal Society Pharmaceutical кај што е во Велика Британија. И ни стигат секојдневно известување дали за короната, дали за некој нов лек. Баш вчера стигна известување кај што најден лек за диабет, кој што се мачни клетки, терапијата, ама кај што прават тотална регенерација на човекот станува излекува, нема никаков нисо инсулинна продукција, се става нормално, ама терапијата кошта $40 година. Добро, кажи. Е достапна само во Америка. Така. Да. Што би било, например, кога вика фармацевска компанија би измислиле, пример, лек против рак? Дали тоа го... Се постои, достигнато и баш пред месец дена го постирав тие. А зошто тоа не е, например... Не почина лека, исто и тоа време, треба, јапонец е докторот, соработка со едни научници од Германија и од Америка, прв пат имунотерапија, не е ништо и на времето веќе само што доаѓа за наша среќа до слушатели, значи идат убави времиња. Да, за ракот, каде што и самиот кажува и плюс тоа има доста разложено и за короната, што всушност прави вакцината. Така. Ама пак кажам да вставиме таа тема, пошто е доста... Ја мислам дека и баш интересно за тоа што еден од тие така. Не зашто темата не знаеме од кај да почнеме, каде средина, кај крај, тоа треба да направиме никога концепт. Посебна емисија да се знае и да биде да поканим уште некои гости и да биде малку подолготрајно, пошто не може вака во 20-30 минути не, да се... Не, чисто онака да спомниме и да му кажеме на гледачите што ќе не гледат нас, дека тоа у наредниот период, например, имаме таа среќа дека една ден ќе има и лек против тоа. Тоа сакав да го кажам. Да. Битно е дека има вако солуција. Да. Сакам да те прашам, сега да пораздržиме ваа тема за комбинацијата алкохолот, колку е штетен. Одини тука само вода пиеме. Алкохолот и апчињата, пример, и лековите.
Па кога ќе правиш за алкохол за кавадарци, после тоа ти е... Чек сега, значи јас од Неготино. За Добро, ти кашијата. Па исто И- тука и сме, не нели, пиеме. не сме... И јас Не, сум бала не е за пола фалење. јас сум пола неготинец, кажеш. Ете, исто така, готово. да. Кај нас алкохолот е историска константна, тоа ти е си има сасвим интерпретација локална у кавадарци, кај што консумирањето ритуалниот, значи секогаш таа доста испи алкохол на крајот завршува нели не се мери у милилитри, а тука мериме во некоја приказка што кажуваме со гордост. Брато, знаеш ли вечерта како ово, на крајот се создаваат некои спомени кои што кога да се сретнеме следниот Уште имаме пат се тежина од Да. моабетот. така да алкохолот си има доста, не знам зошто и капјалок има доста слични фармаколошки ефекти на лековите што влијаат врз посебно за централниот нервен систем. Да. Па кога ќе видиш на крај крајва етил алкохол продавате ви во аптеката и тоа е исто, нели? Има не е доста исто, ни сличности мас, и алкохолот и помекани. лековите што се имат, значи исто како може да се гледа и како лек. Так. Добро, сега Нели, малце ние како- да не се лечиме Да, многу сега. да. Полека малку. Да работа е да презентираме здрав живот сега, да не испадне дека ние, ама и дека не, па и толку лошо, па напи се една Не чашка. треба да не, го морализираме сепак тоа. Так. Алкохолот си е, само треба да се стави некои јасни, кај што да речеме медицината и фармацијата вложиле децени труд за некои работи каде што алкохолот и лековите не може да се земат заедно. Значи комбинацијата алкохол и лекови, знаеме си дека не оде, ама сакам стручно од тебе да слушнам, да ни објасниш зошто е тоа така, зошто не оде. И после покрај оваа прашање да се надоврзам на нешто друго, ама прво одговори го во. Па, нешто тема исто треба да се доста време, значи да кажем и кратко и јасно, како алкохолот и ние го гледаме како пијалок, а всушност ние го гледаме и како лек, и како... Па да, ме бол ногата, ракија стави, температура имам ракија. Но има доста Тука слични ефекти, кај што има доста лекови врз централниот нервен систем. На сите што ги земат седативи, психотици, таа што предизвикуваат седација, кај што луѓето му се намалуваат сите психомоторни функции, моторни. Тука алкохолот има адитивен ефект, дополнителен, кај што ефект на тој лек може да го пролонгира и да дејства да продолжи и наредниот ден. Так. Еве сега како сезона на алергии, самата комбинација со алкохол и лекови што ги земат за алергија не се препорачува, пошто посебно кај луѓе, посебно пак и упорувањето на моторни возила, на вози. Тоа веќе е јасно Да. ни е на сите, значи ако возиме не пиеме, таа порака мора си Нема да тоа, знаеш сватиме. како алкохолот е интересно што кога се предозираме, не сме свесни дека но нели брат, Многу не е убаво да. Кога сум пијан, јас знам да Нешто возам, уште подобро возам. Де Коста Да. кажи ти што имаш прашање? Дали, еве, до ден денеска мислам дека нема врска. Баба на времето, чарапите у ракија што ставаше, дали има врска нешто со температурата? Ништо јас такви бавни деветини ништо не е. Верувам така да Оти? тие ладни облаки само помагат од чисто од сурот од ладот, така да затоа се препорачуваат мора да е ракија. Да не арче Слушнатели? ракијата. Значи Ништо. има такви кои има температури се почињаат од млак, тушеви од млакина кај ладни, така да тоа е третманот всушност. Па пример, Да. јас сега морам да се надоврзам пошто денеска ми се деси тоа, малиот мој имаше температура и што направив, прво го истуширав со топла спрема млак, не наеднаш да го Да, пресечам. не треба постепено да се. Температурата да. му падна одма. Тоа е леко, нема потреба и ракија настава да ни го се арчи. правеле. Ракијата за тие што ја пијат. Да, останати се многу работи, така знам од Нека здраве, јас че... на ракија чарапите утре. Коста, оди седни тука, не си игре. Не исто прават, обично и другиот лек што го прават исто помага алкохолот, ама не во такви, во дози треба да е до 70% и ги правив и тоа еднаш лек за мускулни болки, невралгични болки, кај со алкохолот се раствара камфор и ментол. Так. Во познати ви се камфор и ментол, го користи секој масто, секој Тоа што мирише. за разладувачки ефекти има и тоа. Како грчка машова вика, Тоа е сега да тоа, не ја тоа е лафиме, тоа, тоа. јасно ми. Така е познато народно. Како сакас, нели, Да. како го викат, по старински, мора да го кажам.
Кажи ми, кога почнаме веќе оваа тема, знам дека пишуваш книга и сакам да ми кажеш за тоа. Молим те испрезентирај ја, кога ќе биде објавена, уште колку треба. Чекаме книгата, при крај само чекам уште рецензија од професорите на клинична фармација. Треба баш утре слушнеме со неа. Па книгата е баш за алкохолот и за лековите. За тоа и те прашам за оваа тема. Да. Сакам да... Па целта пак ќе кажам не да се морализира дека строго да се прекине алкохолот консумација, туку да се ставе, да се всаде или да се внесе јасност таму кај што владеат претпоставките дека не штете, дали да се стави јасна слика што алкохолот, каква е интеракција меѓу алкохолот и лековите. Така. И кај нас обично со тие несакани ефекти знаеме со хумор често пати да ги игнорираме, нели брато, ајде една чашка, ништо не е таму, Ај по една. Пошто тие два света, алкохол и фармакологијата се коегзистира доста јасна е сликата, ама на пракса е сасвим спонтана и многу по друга сликата. Така. Парацетамол и алкохол, што може? Да, парацетамол е сега да не го рекламираме лекото, ти треба да не биде спонзор. Не, да. Ќе завршиме работа, не би остава. Ќе дај некој ќе мора да даде нешто, да. Очајни сме. Па има доста. Значи, убаво што книгата се поведено умерена внесна количина и хронични алкохоличари, кај што доста е сасвим поголема. Има направено клинична студија кај тројца, кај се хронични алкохоличари, кај што првите 24 до 48 часа му било дадено 4 до 8 грама парацетамол, а максимална доза е 4 грама дневно, а на другиот му дали 50 грама, кај што на крајот едниот завршувајќи со хепатоенцефалопатија. На крајот има лош исход. Несакани ефекти. Така да и сите тие што ви спознати AST, те се отидени до небото вредности, до многу високи вредности, кај што посебно луѓе што консумираат повеќе алкохол треба многу да се внимава и со парацетамолите, па и со што пијат ова салицилна киселина, што земат за кардиоперин, да го спомнеме, тој више не е лек ОТЦ. Коста ме праша да те прашам. Ме праша да те прашам, ако си мамурен, напиен си од вечерта и утре дента, што е против отров? Не, најдобро е сепак ние делуваме тоа, даваме совет превентивно пред да се. Значи, да обично се дава женшен. Женшен ги познате ви тие панак за гинсен, ги има готови кесички. Слушнате ли? Значи, обично на еден човек му треба еден час да му метаболизира една единица алкохол. Тоа се дали една единица е 50 мл жестоко, 100 мл вино или 300 мл пиво. Тоа се европски мерки. За што е алкохолизам. До една единица што е како. Ако се водне по нивните, тука сме... Ами ние кај не се очи ми име со ракијот са бајле како тоа не. Таму мислам дека според нивните 20 до 30 пијачки неделно те стават во хроничен алкохоличар. Знам, мислам дека скоро читав така некои студии. Што е виках, што е вика алкохоличар? А кај нас 20 чашки, знаеш кога се консумира. Па нормално, сега ти се родил син, не може да не пиеш вода, ти ќе се напиеш, фала Богу. Па нели? Така да тука че има малку реакции на книга за тие дел, пошто подрачи кај нас. Мен ме интересира дали го продавате ви тоа во аптеката. Кој? Лекот сега што го кажа. Да. Па ете, па има лек. Па тоа брзума тие метаболизами, кај што има едни ензими, таму се алкохол и алдехидехидрогеназа, кај мајшите се позастепени од кај жените и кај што метаболизмот се образува и алкохолот полесно се метаболизира и се изфрла. Така да, да. А пред пиење? Пред пиење. Од кај да знам ја дали чувам? Треба да си носиш со тебе. Ама не, да, тоа за не дај Боже. Вечер ќе седам, ќе пијам. Значи женшенот ви е докажан за тие работи, така да убаво е да се го. А во врска со оваа тема, што мислиш ти, кој пие повише, мајшите или жените? Да, тешко прашање. Не знам како ти одговорам. Кој купува повише од вие? Можам ти кажам дека ако земиме дај ми иста доза на алкохол ки мажи ки жени, жените многу побрзо се
му ефектот настанува кај нив. Аха, значи ни Со поддржим. 50%, значи ако му треба на маж 10 пијачки, на жени требат 5. Знам, имам видено, јас сум имал пример на 8 март, кога ќе ги видам сите по 2 чаши и готови се. Такво му е, така се создадени едноставно. Да, Тие не. зимаш што го има кај во желудникот, ки жените е доста така Така. по-малку застапен. Де е некоја порака вака за младите и дали имат, ај пред да дајме порака за младите, дали младите имат интерес за фармација, дали има нови генерации фармацевти кои што сакат да работат со ова, сакат да се бават со едно ова? време се чуваме доста дефицит со стручен кадар, пошто кај нас фармацијата не може кој било мора да има средно фармација завршено. Не може средно гимназија, средно економско. И за наша среќа пред 5 години мислам се отвори во Шумарство Ѓорѓе Петров Да паралелка го поздравам фармација. професорот Блаже Ѓорчев, ете го знам лично. Да и до колегата исто да го поздравиме. Се отвори паралелка и што веќе тој проблем се надминат. Проблем е уште со фармацевти кои со високо образование. Тука малце исто сме застанати, ама се надевам Битно исто има ќе интерес, најдеш. тоа Има сакам да интерес. Вак сега, од твоја перспектива да му даеш совет на младите, например, некое добронамерно мислење, за да продолжат да се бават со овоа, што е убавината овоа? А побавините најмногу кога ќе дојде задоволен пациентот, тоа што го препрашува. Обично кој иде кај нас пациент или кај мене, нели треба сепак да гледаме тимска работа, фармацевт, доктор, пациент. Значи нас целта ни е да се подобре квалитетот на животот на пациентот. Сите симптоми што ги има, како да ги елиминираме и како да продолжи понатаму со третманот. Значи не е поентата кој колку, нели, да се докажуваме кој како, туку целта ни е да пациентот да биде третиран како што треба. Так. А за тоа за младите и треба, значи, ова фармацијата е наука, исто и медицината, кај што нема тоа што го прочиташ, дека е тоа секојдневно се менјат. Нема крај, значи. Нема крај. На секојдневно остава. Па имаше база алкохолот некој Жан Митрев кога изјави дека порно или беа дозволени чашка две веше у кинато не смеете ништо, ни нула консумација. Значи се иде до израз сите тие Тоа сакав да прашам, одиш на лекар или примери и Да. така, и прва работа е, докторе, може ли апчињето да ги пием со алкохол? Не вика, пример, дај да се излечам или да ми помине колку Ја дали. речем исто, еве друга да се напии чашка две, што ќе не постигнеш? Еви Па да, ништо, па Еви, па или пи или не пи. Нема, не си ми јасен што ти е поента. Ај, и чашка две се напиеш, еве. Не знам што колку ти е ќе да ефект ќе постигне со една чашка две. Не, у смислу ефект колку се испијаниш или колку ќе ти помогне лекот ако се напиеш една чашка две со. Па во една чашка две умерено консумација обично нема некој. Зборуваме пример Да. за чаша вино, 2 чаши Да, вино да, се такви напиеш. дози се умерени и се уред. Сега испиеш пола кило ракија, нема логика. Не, консумацијата која е пола литро вино, ефектот на, значи, и другиот Го случај... намалува ли ефектот да, на го лек? намалува, во други случаи кај што истиот пациент му дава 200 мл, не е до така изразен ефектот врз лекот. Значи, тоа умерено мало пиење е во ред. Пораката е луѓе, ако сакате да имате ефект од лековите, не пиете алкохол. Значи многу е лесно. Така ли? Мислам дека отприлика прашањето се тоа нешто што не те прашува да сакаш да кажеш у ситуацијата. Вака на пример што ти иде тебе вака да му порачи на сите на пример. Па ништо, сепак како пациенти, како народ треба да се консултираат за било што, нека не ги слушат комшиите и На своја рака значи на да своја рака. Не си имат свој мачен доктор, си имат свој мачен фармацевт, да се консултираат со они, пошто тие се тие стручни лица кои што може да му помогнат во врска со било каков здравствен проблем да има. така. Да. Комуникацијата ваша со докторите каква ви е? Па, Има ли треба да нака биде контра? тоа напротив, треба многу да се работи на таа тема, да биде доста поинтензивна база. А сега комуницираме, може доста повеќе да биде. Ви викат ли вас на пример докторе каче? Влезе. Го има и тоа, да. Да. А како да му Ама не, објасниме секој на си има народот дека ви посеб. не сте Докторите исто? не сме исто, да, докторите има доста друга одговорност, кај нас е. Одговорноста е на лекот, како лек, тоа што гледаме да му кажеме, че секој лек
Ја што му кажувам си, тоа е стручно кажано полуживот. Има колку време му треба на лек да го постигне ефектот и колку време стои во организмот. Така. И тук струдиме да му објасниме на народ дека ако секој лек се дава на килограм телесна тежина толку, па после 6 часа тој е полуживот. Ако зимаш пример 500 мг, после ако има полуживот лек од 6 часа, после 6 часа таа доза достигнува 250 изфрла. И ако му е негова терапевтска доза 500, треба таа да одржаваме. Значи на 12 часа треба да даваме уште една таблетка за да биде константно таа доза да се достигне фармаколошкиот ефект на лекот. Така, што да те прашам друго, пример, има ли некоја ситуација кај што била фатална, например, да се направи некоја грешка од страна на докторот или од ваша страна, па после да си ја префрлите топката? Не, такви работи нема, грешки случуваат грешки, ама не сите до толку. работиме и грешиме, тоа е факт. Тоа Значи, е тука ништо. Ама нешто, например, кај што ти До останало. сега немало такви случаи, него се случувало ако разни производители има на лекови, недоразбирање помеѓу пациентот и колешката, ако бил на една фирма, друга го дала, ама тоа истиот лек е научени они а го нема тој лек моментално. Нема дефицитарен и му го даваме другите, тука иде малку до конфликт, ама не е ништо страшно. Така, битно е пациентите да бидат задоволни. Тоа да те прашам како ви секој пат кога ќе влезеш во аптеката сите сте насмеани, сте погодени. Како ви се смее? Мора да сме така, мора да ги пречекаме пациентите така. Мислам не само фармација, треба и во било која гранка. Така е. Треба тако да има позитивен присуст прем сите кои ќе дојде дали во аптека, дали во кафич, дали било каде. Така. Да се осеќа пријатно и да биде јасно. На ниво. Па човек кога ќе влезе кај вас, пример, општо лафам у аптеките, со самата таа позитивна енергија ти што ќе му ја дадиш, он пола е оздравен. Да, влијае доста. Гледај како ми дај, или убаво ми објасна, јас ево вака ќе го направам. Има случаеви, тоа се многу малце, ама сигурно има кај што некои не се погодени, сега да не ги критикуеме сите, ама општо да позитивната енергија многу влијае. Да, влијае на се. Секој, како што кажеш, секој доктор кој ќе влезе било каде да си, тако ќе се пречекат позитивно, па со насмевка и со кој ќе обрнеш внимание на пациентот како што треба, се си има свое. Се случува ли така после, например, задоволен пациент да дојде и, например, поклон да ти донесе, благодарност, пример? Значи, уште е тоа старото добро поштовање, как се вика. Добар народ сме ни тука и затоа и го направиме подкаст само за нашиот народ. Многу јасно. Слушај, кога ќе му даеш внимание на било кој поснаки и повозрасните, тоа не го цена доста. Многу, да, мислам дека многу поубаво е да бидеш попријатен, попозитивен. Си оде на подруг тек се зима и самиот муабет и сам дискусија има друг тек. Да, иначе за лоши примери нормално дека им секоја. Ама гледаме да ги тргнеме настрана. За крај само сакам да те прашам како си помина, дали ти беше пријатно ова нашето студио подкаст? Снима, не знам. Ја го сетив ка 40 минути, ка 10 минути да речем така. Значи било да си вале работите прекрасно. Мило ми е што е така и се надевам дека кога ќе отидеме на некоја поголема скала, дека повторно ќе бидеш гостин и ќе кажуваш пред се објави книгата и да ни видиш гостин, да видиме, да направиме една добра презентација. Да, ќе дојдам тога здрави и со ако се нафанет тие што и планирам да ги покарам, ако најдат време да дојдат заедно, ќе биде по-интересно за. Супер, ќе ја раздржиме темата скрос. Да, тогаш ептен се разглобе се. Стручно. Да. Да гледаме, че гледаме да не сме. Да. Пониш да ви заблагодарам уште за поканата и пак ова што го правите и за вашата храброст што се за овој подкаст што го правите. Фала ти и за тебе, за поддршката и за што дојди денеска. Се надевам дека пак ќе подржуваме неготинци кадрчани. Нормално, фала Богу. Вака се држиме, вака скрос. На времето се караме степаме за Вардари. Тоа не е некои времиња. Тоа некои времиња нема тие да ги лажат. Како си кажеш фудбалскиот Вардари? Вардари тикваш. Сега сме се кажеш. Исти сме. Идиме да гледаме утакмица во Кавадарци. Фала ти уште еднаш и јас да одјавам емисијата. Дечки, воа беа тиквешки муабети или тиквешки муабет.
Фала ви уште еднаш што не гледате, што не поддржувате, стисните ни лајкче, стисните subscribe или претплатите се на нашиот канал и кој сака слободно да ни биде спонзор, нека повеле кај нас да го напониме зидот, да ни биде полн. Фала ви уште еднаш, да сте живи и здрави и се гледаме у наредниот подкаст. Поздрав!